Јас сум Весна Трајковска, в.д. директор на Земјоделско училиште. Значи, ова е еден проект кој што за нас е многу важен. Поточно, ова е проект на Германската амбасада, која што со поддршка на градоначалникот и општина Куманово ни овозможија нашето училиште да биде дел од нивниот проект и на тој начин добивме средства и опрема за опремување на овој, како што гледате, кабинет. Ние со овој кабинет располагавме и пред неколку години, што беше лична донација на општината, но бидејќи знаете дека ова потрошен материјал, нешто се троши, навистина овие средства што ги добивме од Германската амбасада, со залагање на амбасадорката и на целиот тим околу неа, ние добивме нешто што изгледа вака многу убаво, што ни е многу важно за изведување на практична настава на смерот што го имаме во нашето училиште, лични услуги, застапен со козметичар и фризер, но се разбира, важно ни е и за обука на возрасни, бидејќи овде во нашето училиште и минатата година, се надеваме и понатаму, ќе имаме обука на возрасни, пред се на жени, пошто ова е малку женски смер и навистина сме многу задоволни од оваа помош.